Ова е еден прекрасен проект меѓу најубавите, кој што е поддржан од Меѓународниот олимписки комитет и Олимписката солидарност. Ова е настан кој што го слави спортот. Практички сакаме децата од најмала возраст да ги воведеме во олимпизмот, токму преку игрите. Затоа и се викаат мини олимписки игри. Ова е еден настан кој што со најголемо задоволство го организираме во Куманово, бидејќи Куманово е навистина нашиот дом, тука се чувствуваме прекрасно. Впрочем, минатата година имавме фантастично организирани младински европски олимписки игри токму тука со луѓето кои што се заедно со мене, со мојот драг пријател Крсто, со голема поддршка од градоначалникот, од советот, од сите кумановци, така да ова е добитна комбинација, а пред се нашиот главен цел е младите. Мислам дека Куманово има здрава младина, која што сака спорт, која што секоја спортува, впрочем ова, кога ќе погледнете вакво едно богатство од дечиња, среќни, весели, е најубавото нешто што може да ни се случи. Ова не се само спортски игри, тука има и вештини кои што сакаме низ образовниот процес да ги доближиме до нашите млади, бидејќи во едно минато време многу посветувавме и на гимнастиката, и на атлетиката. Овдека има од се по нешто, а главната е цел да има забава, да има спорт и здрава младина. Денеска и сами се свесни, имаме преку 300 дечина од три основни училишта. Тоа е Основното училиште Кочо Рацин, 11 октомври, Толи Зордомис. Ова е еден вид на настанок, тоест кооперација на претходниот проект што го имавме, Младински олимписки игри, со Олимпискиот комитет, благодарејќи на претседателот Даниел Димовски, со одлична релација со градоначалникот Максим Димитриевски и претседателката на Совет Ивана Ѓорѓиевска, со еден разговор со нив, преку еден проект дојдовме и во општина Куманово да имаме млади олимписки игри, каде што за цел на општината е се повеќе и повеќе младите да се вклучуваат во спортски активности, бидејќи сами знаете дека веќе во младите имаме голем проблем и тоа е во гојазноста и сакаме на некој начин тоа да го искорениме. И исто така, со здружување на децата, сами ќе видите дека имаме деца од неколку различни, ќе кажам, од различна вероисповест и од различна верска етничка припадност, заедно се дружат тука, нема предрасуди и најголемата цел е меѓу нив да има другарство и после тоа нормално да се дружат и да се распознаваат се повеќе и повеќе во нашиот град. Никогаш подобра организација не сме имале и поголема, да не кажам, меѓу соработка меѓу Олимпискиот комитет. Тука би сакал да се заблагодарам на целата екипа на Олимписки комитет која ни овозможува Куманово да биде дел од овакви настани кои се од голем габарит и добробит на нашиот град.